най-строго криена тайна е селекторът на английската репрезентация, какво се той го прави, за да не се дознае основният микс, основата. Инако, всеки ден, за време на тренинзите, се употребува други миксови на храна, како основа. Сега да проследиме правене на тежки токи, кои се фрлаат по първите 5 минути. Нека да се правят около 30 топки с ова големина, што ја гледаме. Сега гледаме дел од примамата. Првите 5 минути, после првиот свиреш. Гледаме примама на некаде должина од 9 метри. Стварно треба да сте прецизни, да секогаш топката ви падне на едно место. Тоа е еден многу битен фактор кај примамата. Гледаме дека Алан Скоторн ќе изврши уште едно прихранување некаде на должина од 11,5 метри, значи храни на две должини. Нормално системите му се припремени за овие должини. Секој систем е со различита должина. Се употребуваше лепак за црви, кој во прашка со облик, се посипуваат црвите, се додава вода, потоа се промешува. И со стискање може се напри топка која веднаш пропаѓа и после некој период се распаѓа во водата. Секој тренинг беше во друга зона, така да над преборувачите го користеа тоа да секоја зона ја испробат на каде и на која далечина најповеќе јаде риба, која храна, кој ластик, кој прибор. Но сега да проследиме едно вадење. Се ловеше на тренизите исключиво на штек со должини од 9 до 14,5 метри. Гледаме како се растега ластикот. Новите тренизи се испитува сите големини, се бара најидеалните, кои најбрзо ќе ја заморат рибата, а нормално ќе ги издржат и сите незини удари. Од конци се употребува бровинг, мило, сензас, корморан. Со дебелини од 0,20, со предвес 0,18 или главен конец 0,18 со подвес 0,16. Јадичиња се користеа осмици и десетки. Се употребува од фирмите Дренан, Нехус, Титан Делукс од Корморан, Суехиро и Мило. Овие подметнувачи со графитни дршки ќе одиграт може би пресудна улога од текот на надпреварот. Се бараше
най-добрата динамика на прихрана. Дали ке се фърлят една топка на един минут, две топки на минут. Дали ке се фърлят една рака или две раце църв. Ова е Жак Деску, кой ги измисли овие пливки диск. Гледаме дека държачот за штекот е огромна помощ. Инаку ново светско првенство ги видовме најдобрите штекови во светот, но сепак и најдобриот штекове е отворен, има поголема тежина, така да некогаш е потребно и да се стави нови држачи. Но тие се така наместени, како што видовме, може да се удри контра кога сакаме. Еден од пресудните фактори во текот на надпреварот спрема тренингот ќе биде и брзината со која се вади рибата. Се испитува повеќе видови на предвези од повеќе марки на конци. Кога гледаме големиот мајстор Роберто Трабуко, учесник на 15 светски првенства, повеќе пати првоци на светот екипно, како врзува еден подвес. Навистина е чест да се имаат вакви мајстори во кадар. Подвезите беа долги, некаде од 30 до 50 сантиметри, но на средина оптеретени со едно оловце од 1 или 2 грама, што многу често пати тоа го менува англичаните, а тоа беше многу битно како и на која височина од дното ни се задржува мамката. Се ловеше на бели црви. Еве еден начин на местење. Еве, проследивме едно убаво парче и со која брзина го изводи Трабуко. Еве, гледаме еден талк кој го употребува италијаните за да не ги се лепи храната за рацете и храната компактно да пропаде до самото дно. Овој талк беше со ист мирис како и основната храна. Дали тоа беше мирис на ванила, јагода или анис, или некој друг мирис, но секогаш сето тоа беше ускладено за да имаме поефикасен улов. Ни ветрот не сметаше на францускиот надпреварот.